Се враќаме на стариве луѓе, тоа значи меѓународна политика. Кој нема некоја позитивна енергија. Деане, што има најново во меѓународната политика на 7-8 минути пред вестите? Има ли нешто значено што се случува од ова ја што гледам по мреживе? Се тоа главно вчерашни истории, иако морам да кажам, дека оваа ескалација околу Белорусија и Полска продолжува да се крева полека. Та, ми се чини дека може да излези од некаква си контрола, ако уопште има контрола, ако се земе во предвид дека многу голем број на мигранти ја пробија оградата од Белорусија кон Полска, од друга страна Полска не дозволува тие да поминат, доаѓа до судир помеѓу војска и, да кажеме, цивилни луѓе, а сето тоа според обвинувањата како резултат на политиката на Александар Лукашенко, кој сака да ја принуди Европа пред се преку Полска, сака да ја принуди Европската унија или да ги намали санкциите, да ги тргне санкциите кои ги има, или пак да се некако издействува формирање на мигрантски кампови во Белорусија, поурнекот на оние кои се направени во Турција и Европската унија нормално тие да ги финансира. Да, ова се обично ситуации кога на теренот може да се случат инциденти кои што може да излезат од контрола, бидејќи јасно е дека паркирањето на толку бегалци на границата со Полска е белоруско масло, околу тоа нема никакво сумневање. Јасно е дека Лукашенко се обидува да се наплати за санкциите што му се воведени. Тоа е убав збор, да се наплати. Па се разбира. И исто така е јасно дека вчерашната закана дека ќе го прекине дотурот на газ што поминува низ неговите е дополнителна закана, контра заканата дека ќе доживе поголеми санкции. Сега таму околу санкциите има две истории. Едната е американската историја која што пет пари не дава за неговите Ама не е ни загрозена. Од другата страна е Европа. Вчера читам дека Меркел му се јавила повторно на Путин, молејќи го да се стишаат тензиите и така натаму. Германците имаат секогаш некаква, како да кажем, плюс енергија за замолници. А од друга страна, ова што Европската комисија го бара, бидејќи сега ако следуваат санкции, тие нема да бидат насочени кон поединци, туку ќе бидат насочени кон авиокомпании, ќе бидат насочени кон фирми и така натаму. Што... Особено кон оние кои ги донесуваат тие мигранти. Ќе подсетам, Белорусија воведе закон за слободен транзит на мигранти. Значи, од Ирак, од Афганистан, од Сирија. Белорусија беше изминатите месеци мека за тие луѓе, кои ќе дојдат како туристи, како мигранти, како избеглици. И од таму тој ги искористи на некој начин да направи притисок врз Полска. Но тие авиокомпании, доколку добијат санкции, нема да може да летат и да носат нови мигранти, а таму има мигранти. Има и една друга динамика, а тоа е сега веќе што се случува внатре во Полска, бидејќи оваа криза на границите, сега потурна еден десничарски бранд. Добро, Полска и така е една од најконзервативните средини во Европа, во политичка смисла многу конзервативна, со силна улога на католичката црква, со силни анти... Но и со лоша историја. Да подседам, секогаш била така Полска жртва, уште од времето на Наполеон, Полска била жртва од исток, од Русија, од запад, од Германија. Тие десничари кои вчера го направија она, го има револтот, ми се чини, кон Германија, колку што успеав да... Да, антигерманските да антигермански, зато и палеа германски знамења. А зошто тоа го правеа? Бидејќи смета дека Германија со расширените раце за мигранти ги мотивира оние луѓе, меѓу кои има и сиромашни луѓе, но има и луѓе кои може утре да бидат заспани келии на тероризмот, да преку Полска влезат во Германија. Полјаците не ги пуштат и тие остануваат на една ничија земја, каде што кога ќе се акумулира еден огромен гневи без може да дојде до големи ескалација на нас. Да, од оние што ги гледам извештаите од таа погранична област, гледам дека луѓето се сместени по шатори, дека по шуми спијат, таму веќе температурите се минусни, бидејќи почнуваат и снегови, и ова влегуваме во една сериозна зима, а таму зимите се сериозна работа. Доаѓа до хуманитарна криза, но и до безбедносна криза. Само да потсетам, покрај Полска тука се загрозени и балтичките држави, како што се Литванија и Летонија, држави кои се исто така членки на Европската унија, но држави кои во минатото беа заедно со Белорусија во оној Советски сојуз и каде што Русија секогаш и Литванија
имаат недоразбирања поради огромното руско малцинство кое живе во Литванија, потаму и Литванија и Летонија дутринаво предупредуваат дека може да дојде до голем вооружен конфликт, да не речам војна. Меѓу кој не знам, но овие мигранти можат со сигурност да направат хуманитарна криза и пред се, повторно ќе кажам, да влезат луѓе кои утре би биле заспани келии на тероризмот во Европа, а знаете, знаеме у минатото како било, тие заспани келии секогаш у даден момент кои ќе се активираат може да направат огромни трагедии низ европските држави. Имаме време за уште една мала тема, нешто трето што се случува, нешто во регионов, нешто значи. Во регионот секогаш се случува. Ајде, можеме да кажеме дека оно што е интересно како куриозитет е дека црногорскиот премиер Кривокапич е последниот лидер во европските држави на Европа кој одбива да се вакцинира. Нешто што е ми се чини, ако се зема предвид таа битка политичка во Црнагора помеѓу србите и црногорците, помеѓу црногорците и црногорците и србите и србите, е искористено политички, зарем оваков премиер, зарем оваков човек сакате да ви биде премиер, тој директно вика ја привлекува пандемијата сите да се заразат. Нешто што беше нотирано од Европската држава, Европската унија. Само да кажам дека јас онака баш се стаписав вчера кога беше овде господинот Лозан Панов и говореше за својата кандидатура за бугарски председател, која веројатно не е известно дека ќе победи, но тој барем се бори да влезе во вториот круг и да остави некој печат политички врз бугарската политичка сцена. Јас бев, морам да кажам, изненаден, иако ги следиме тие работи, ама човек па сега не може се да памти, не може се да држи во главата. Во Бугарија, например, вакцинацијата со втора доза е само 25-26. Много е ниска, не знам дека... Што е една неверојатна ситуација и потоа кога ќе се компарираат цифрите, може би не треба чуди таа трагична голема цифра. Затоа имаат таков удар на пандемија. Да. Но еве Холандија да ја спомнам, јас и ти разговаравме пред влегувањето у студио. Холандија е прва држава од европските држави, од овие напредни држави, која ќе воведе делимичен локдаун или затварање на одреден дел од животот во државата поради голем број на нови случаи и пред се овој Делта Сој Плюс нема толку заболени колку има голем број на морталитет, што дополнително е аларм сите оние кои не се вакцинирани, да се вакцинираат. Не за нешто друго, туку само вакцината, очигледно, овој момент може да направи да куртулиме од некакви кобни последици. Дејана Нојович, благодарам.